Учениците од прво до четврто одделение, како и тие од шесто и седмо од Основното училиште 11 октомври во Скопје, денеска не дојдоа на настава. Ваквата одлука за бојкот е донесена во знак на протест поради префрлање на ученик кој претходно бил отпишан од друго училиште, поради насилно и проблематично поведение. Одлуката била донесена од Советот на родители кои стравуваат дека насилното однесување на ученикот ќе се повтори во новото училиште. Имаме деца кои што работат по индивидуална програма, кои што деца со таков статус, кога би дошле физички присутни со дете кое има насилно поведение, верувајте дека веќе зборуваме за загрозување на лично здравје не само на тие ученици, туку и на останатите. Новиот ученик претходно бил отпишан од Основното училиште Лазо Ангеловски поради проблематичното однесување и првично бил примен во 11 октомври. Директорката на училиштето Даница Блажевска тврди дека таа дала согласност ученикот да биде запишан, но вели дека била доведена во заблуда зашто од неа и од училишната управа бил скриен фактот дека детето во претходното училиште имало изречени мерки. Во овој случај ние не ја имавме фактичката состојба каква е и ја издадовме согласноста. Бидејќи ги добивме тие документи од страна на родителите, ние после тоа испративме официјален допис до училиштето Лазо Ангеловски во кое ги известуваме дека ја повлекуваме согласноста која не е согласно упатството спроведена и во случајов нема правна важност. Блажевска истакна дека процедурите за преместување на ученик мора да вклучуваат транспарентна соработка помеѓу училиштата, локалната самоуправа и Министерството за образование. Вчера бил направен инспекциски надзор од страна на Државен просветен инспекторат и се чека на официјален записник и решение. Незадоволството кај родителите и кај наставниот кадар е големо. Бојкотот на наставата утре се очекува да се прошири и со другите паралелки.